Здраво на сите, моето име е Милена Косеик и јас сум тука денес за да ви покажам како да се нашминкате секојдневно, кои производи да ги користите и нивниот редослед. Пред да започнам, сакам да се заблагодарам на тимот на Avon, како и на вас, бидејќи ми укажавте голема чест да бидам тука и да го снимам овој лайф за вас. Додека да се вклучат сите, јас би ја ставила косата некако наназад, за да не ми смета додека се шминкам. Сигурно ќе изгледам сили сега. Како сте вие? Се надевам дека сте добри, се надевам дека ги почитувате мерките од владата. Ето така. Здраво на сите до сега што се вклучија. Океј, ќе ја средиме косата малку подоцна. Секако не ни е битен фактор тоа во моментот. Океј, јас пред малку, значи пред да почнам да снимам, за да бидам сигурна дека ми е чисто лицето и немам никаква шминка околу очите, го користев ова од Avon True Color. Се вика Conditioning Eye Makeup Remover Lotion. Нормално го користите со пуфери. И следно што правиме, бидејќи ви кажав дека денес одиме со некоја секојдневна шминка. Обично кога правам секојдневен мејкап изглед, прво започнувам со лицето, па очите, бидејќи на очите не се фокусирам толку многу. Пред да започнам со пудра, ќе нанесам малку база, чисто за да ми ја залепи пудрата. Базата ќе ја нанесам на секаде, освен на деловите над очите. Освен овде, бидејќи таму не ни треба никакви мрсноти, бидејќи тој дел си е сам по себе веќе масен. Океј, мислам дека сме супер. Следно одиме со пудра, јас ја користам Power Stay Avon True 24 часа. Мојата нијанса е порцелан. Меѓутоа, ова е некоја професионална деформација. Ние шминкерите ретко кога користиме само една пудра, обично ги мешаме пудрите. Само момент. Зошто ги мешаме пудрите? Од многу причини. Од причина што можеби некоја пудра ни се допаѓа структурата, ни се допаѓа формулата, но бојата е малку пресветла. Друга причина е едноставно миксот секогаш од две бои ми се чини дека е подобар од една само. Океј, ова е порцелан, но бидејќи ми е малку посветла, јас ќе ја измешам со друга пудра. Ништо премногу. Можеби ова во моментот изгледа дека е многу, но верувајте дека откога ќе го изблендираме, ќе дојде совршено. Следно одиме со блендирање на пудрата. Јас ја обожавам четката на Avon 104. Ова е за пудра и е всушност кабуки браш. Значи, неверојатна е. Предобро блендира, пребрзо блендира. Нешто што ми се најмногу допаѓа, посебно кај кабуки четките, сметам дека тоа знае да биде значително голем проблем е тоа што се нормално влакненца со природно потекло, што значи дека секоја течна формула ја впива во четката повеќе отколку што ја нанесува на лицето, но можам да кажам дека ова е исклучок на вистина и од која добив четката, цело време ја користам и не ми текнува друга да користам. Значи, топла препорака 104 да ја пробате за нанесување на пудра. Исто оваа четка, значи може да си ја користите и за камена пудра, и за бронзер,
и за руменило, меѓутоа гледајте да не ги мешате заедно. Гледате колку брзо? Брзо. Мислам дека за 1 минутка имам нанесено секаде. И пудрата ми се допаѓа. Многу е lightweight. Значи не покрива многу, но нели тоа е тоа што го сакаме за дневен мејкап изглед. Океј, следно, за да бидам сигурна дека се е изблендирано, ќе поминам со сунгерче. Бидејќи секогаш кога ќе носите шминка преку ден нормално, се гледа секој милиметар. Така што сунгерот тука ви е топ верзија, односно опција, за да изгледате колку што е можно по-природно. Следно, одиме со коректор, нормално. Јас ќе го користам коректорот Adventure Under Eye Brightening Illuminator. Само да ги избришам раците, бидејќи секогаш кога работам со пудра, знам да направам хаос. Океј, јас имам две нијанси и двете нијанси ми се прилично допаѓаат со тоа што едната нијанса оди некако на со розенишкав подтон, а другата со некој жолтеникав подтон, така што овие два мислам дека ќе бидат совршени за мене. Розевиот се вика Fair Radiance, а другиот се вика Natural Radiance. Можам веднаш да приметам дека исто и структурата на коректорите е многу lightweight. Тоа што ни треба всушност. Коректорот го нанесуваме на деловите кај што сметаме дека ни треба плюс покривање. И јас овој момент ќе го искористам и да контурирам малку. Океј, откако ќе го направам ова, слободно можете да земете со четката или со сунгерче, бидејќи оваа четка ми се многу допаѓа. Јас ќе си ја користам и за коректорот. И доколку сакате еден многу фин мејкап трик, е се што ќе аплицирате течно, значи сигурно приметивте и пудра, ете седи кај коректорот, не го правите ова, не правите кружни движења, туку само тап. Ќе приметите веднаш разлика. Секако, доколку приметите некои линии или дека коректорот или пудрата не се впива доволно во кожата, сунгерчето е следното нешто што треба да го направите. Не знам дали се гледа на камера, некако е сиво надвор. За жал, меѓутоа во живо лицето ми свети и се чувствувам како да немам воопшто пудра. Океј, следно одиме со камена пудра, без разлика дали имате сува, мрсна, комбинирана кожа, доколку имате нормална, ви честитам. Меѓутоа, ако имате кожа што не е нормално е дека треба да користите нешто компресирано за да стои пудрата и да не се движи во текот на денот. Нормално, бидејќи сите пудри користат или се на база на вода или се на база на масло, нормално е некое време да стојат над површината на кожата, така што ние ќе користиме, тоест јас ќе користам Distillery Pressed. Јас ќе ја користам оваа камена пудра, многу ми се допаѓа, се вика Pressed to Impress Powder Foundation
и нијансата 115. Сега, бидејќи ви кажав дека секоја четка што ќе ја користите за камена пудра, не смеете да ја користите за течна пудра или обратно, бидејќи ќе ви се направи слој врз слој, тоа никогаш не е good look. Така што, јас сега ќе ја земам четката 102, значи ептен слични се, само ова е flat, а ова има агол. Пак ќе напоменам за движењето, посебно кога ќе нанесувате камена пудра или транслусентна пудра, движењата не смеат да бидат никако вакви. Само прес. Ми се допаѓа камената пудра многу, бидејќи ми дозволува на некој начин да ставам малку посветла пудра и кога ќе ја нанесам камената, бидејќи малку оксидира, магично го погодувам тенот на мојата пудра. Сетирам секаде, на целото лице, и верувајте дека ова во живо не изгледа премногу. Битен е, важен е редоследот на производите за шминката да изгледа природно. Јас веднаш ќе поминам и под очи, бидејќи тој дел е секогаш проблематичен. И нормално секогаш се фокусираме повеќе на помрсните делови. Тоа за мене е овде, значи кај образите, овде кај ноздрите, може Т-зоната и дефинитивно овој дел околу устата. Океј, што го завршив ова, јас пак со истата четкичка ќе нанесам контури на лицето, односно ќе го затоплам лицето, бидејќи тоа е многу битен момент. Тука може да искористите било каква сенка, значи што ви се допаѓа, некоја што е многу неутрална, значи да не оди на сиво, ниту пак на портокалово. Одиме веднаш под јаболкниците и правиме тројка вака. Жалам што камерата не може да покаже колку добро пудрата изгледа во живо. Само момент, јас сметам дека треба да си го исчистам огледалцето, за да гледам подобро. Тоа е тоа. Супер. Друг битен момент е кога ќе дојдете до овој дел, е секогаш контурата заедно со пудрата да ја донесете малку кон вратот за да не ви дели. Пак ќе кажам, бидејќи е денска шминка, мора да се внимава на тие финеси. Okay, I like it. Сега одиме со очи. Пред да започнем со очи, јас нанесувам база за сенка. Денес ќе работиме со исклучиво лесни сенки и затоа ќе нанесам ептен малку, значи не ни треба нешто премногу. Базата ќе си ја нанесам со четче за коректор. И само во овој дел, како што ви кажав, пак ништо премногу.
Ќе се вратиме подоцна на лицето, пак сега за сега битно ни е некако пудрата и се што нанесовме на лицето да ни се впие убаво, ќе му дадеме време и ќе се вратиме. После ќе завршиме со руменило и ќе завршиме со хайлайт, па ако има потреба ќе да дадеме уште нешто плюс. Нешто што дефинитивно го доби моето внимание е ова моливче од Avon, нормално Lux Soft Silk Eyeliner Bronze. Значи, еве како изгледа. Многу луксузно изгледа, има две страни. Овде е моливчето, а тука е The Smudger. Значи, ова ви е најлесниот начин за да направите смоки. Сега ќе ви покажам како. Препигментиране и нешто што ми се допаѓа е тоа што имам светки во него. Значи, првично ќе започнам со долната линија и ќе се движам долж линијата на трепките. На почетокот ќе изгледате како да не знаете што правите, но верувајте ми дека ќе биде многу убаво на крај. Па после тоа ја конектирам долната линија со горната. Значи, препигментирано е моливчето. Дефинитивно оди во корпата со моите омилени производи. Многу е кремаст. Преубав. Откој ќе направите еден цел круг на окото, го изимате овој дел од моливчето и само размачкувате. Овој е супер начин за да си го лесните животот, верувајте ми. Посебно за сите оние дами кои што не сакаат или немаат време или не научиле како да стават туш. Веднаш откој ќе ја направам рамката на окцето, моливот го нанесуваме внатре. Ова да беше pre-filmed видео, јас ќе го сечев овој дел дефинитивно. И овој дел. Значи, доколку сакате со моливчето можете да поминете и горната линија, но доколку ви е малку крипи, слободно прескокнете во тој дел. Откој ќе го направите ова, значи слободно земете некоја блендинг четкичка и сето тоа поминете го уште еднаш за да му дадете плюс smokiness. Движете лево-десно, кружни движења, насекаде по мобилното окце. Бидејќи моливчето е толку добро и многу стои, дури можете да излезете и вака, без да нанесувате плюс уште нешто. Јас истото ќе го направам на брзинка и на другото окце. Се надевам дека гледате или ај ќе се завртам вака. Значи, еден цел круг околу окото, буквално не треба да биде ништо прецизно, не треба да биде ништо вау. Дечки, ви советувам да го пробате. Најискрена топла препорака. Може еден од најдобрите моливи што ги имам пробано некогаш. И плюс уште една позитивна страна е тоа што доаѓа со смаџа. Во секој случај ви треба четка, но ова е олеснителна околност секогаш. Значи, откој ќе поминете со смаџер, одите со поголема блендинг четка и го правите ова. Доколку не сте сигурни до каде да одите секогаш, одете до делот каде што коската ви почнува. Тука никогаш нема да сгрешите. Доколку сгрешите нешто со прст, секогаш ви е добра опција да се вратите и да поправите. Никогаш не взимајте влажна марамица или било што. Само со прст.
Сега ќе го направам истото што го направив и на претходното окце, односно ќе поминам низ горната линија, бидејќи мислам дека му дава екстра форма и димензија на окото. Океј. Одлично. Сега, би сакала во овој дел да искористам една од сенките која што сум презадоволна е оваа сенка. 310 Distillery Shallow Shots. Сенката е толку убава што мораше да земам две од неа, бидејќи се плашев дека ќе ми ја снема. Океј, сега со истата четка не ви требаат милион четки, нормално. Ќе поминам на секаде кај мобилното окце и кај аркадата. Може малку и над моливчето што го аплицирав пред малку, меѓутоа тоа е само за да го сетирам тој дел, за да бидам сигурна дека нема да се измрси во текот на денот. И исто ќе поминам малку и оддолу со истата сенка. I already love it. Следно, имам една многу убава сенка. Сенката е Lilac, 407 е бројчето. И оваа сенка ќе ја искористам во центарот на окото. Значи само во центарот. Преуба. Сатинеста е, меѓутоа нема светки внатре. Мислам дека ќе стои одлично на секоја нијанса на кожа, на секој тен на кожа, од најсветли до потемнички девојки. И дефинитивно многу убаво стои на зелени очи. Така што девојки тие што имате зелени очи, размислете да ја пробате сенката. I love it! Следно, бидејќи сакам да си комплицирам работите секогаш, ќе искористам исто од Distillery Shallow Shots. Нијансата на оваа сенка 473 и чисто само да ви покажам кои ги користев. Значи, прво ја нанесов оваа за да сетирам. Следно ја нанесов на средината оваа лилјаковата. Еве ги. Значи, оваа е 310, оваа е 417 и оваа е 473. Предпоставувате што следно би можела да направам. Значи, со сивата сенка само ќе поминам долж линијата на горните трепки. Многу лайтли. Воопшто не притискам. Вау, преуа. И сега како и преска што направивме со чиста четкичка, одиме околу за да изблендираме се како што треба. Следно, одиме со маскара. Јас првично ќе ги навиткам трепките, бидејќи моите трепки се многу мали. Кај дневната шминка трепките прават голема разлика, така што јас ќе им се посветам денес максимално. Откако ќе ги извиткам трепките со виткач, нанесувам маскара. Моментално сум задоволна од маскарата на Distillery, Lashed Up маскара. Исто ми се допаѓа апликаторот, бидејќи е мал.
И за сите ние кои што имаме мали трепки, знаеме дека малите апликатори се всушност тоа што ни треба. Значи, ја го држам огледалцето овака, од долу за да го видам секое влакменце. И движењата кај маскарата се или од долу кон горе, или цик-цак движења, или ролинг движења. Аплицирањето на маскарата секогаш знае да си биде некој, според мене, медитирачки ритуал, бидејќи целото тело треба да ти биде смирено и едва и дишиш, за да не се измачкаш. Мислам дека сме кул. Јас ќе нанесам веднаш и под, односно на долните трепки. И ова е скроз опционално, значи доколку сакате, со очите е завршено. Јас би нанела плюс хайлайтер овде во овој дел, но доколку сакам да изгледа малку погламурозно, јас користам трепки. Ова се моите трепки, односно мојот бренд Kosić Lashes, и овие трепки се во стилот на Mona. Меѓутоа нема да ги користам јас двете трепки, ќе земам само една трепка. Еве како изгледа. Ќе земам само една трепка и едната трепка ќе ја сечам на пола така што трепките воопшто нема да се гледат и ќе се совпаднат одлично со моите трепчиња. Значи ќе се сечам на пола. Нанесувам лепак. Нанесувам лепак и ќе ви покажам како ги аплицирам многу брзо, многу едноставно. Бидејќи се симетрични, тоа значи дека почетокот и крајот се идентични. Значи треба скроз малку лепак. И исто го држим огледалцето како што го држевме при нанесувањето на маскара. Ги нанесуваме трепките на коренот од нашите трепки. И бум. Не се гледа дека имаме трепки, бидејќи предниот дел е толку мал што совршено доаѓа со природните трепки. Веднаш ќе ја нанесам и другата. Инаку лепакот си го изгубив. Еве. Тоа е тоа. Ви кажам дека ова е скроз опционално. Кој си е љубител на трепки, верувам дека овој дел не го пропушта. Трепките секогаш прават голема разлика. Веднаш по нанесувањето на трепките, мислам дека 70% од целата работа ни е завршена. Јас ќе ја пуштам косата чисто, да можам да се замислам до каде сум. Упс. I like it. Океј, ви кажав дека
По завршувањето на очите одиме со руменило и јас имам од Avon True Color перли. Многу свеж изглед му даваат на лицето. Ова дури може да го користите и со многу малку пудра, дури и без пудра. Му даваат баш некој свиленкаст сјај на лицето. И руменилото го нанесуваме на вровот на јаболкниците, бидејќи на некој начин овој производ е нешто како измеѓу руменило и измеѓу хайлайтер. Така што ако го имате, ги имате двата производи во едно. Нанесуваме на јаболкниците, можете да нанесете на мандибулата, на брадата, можете да нанесете на носот малку, јас нанесувам низ целиот нос, на челото, за да му дадеме топлина на лицето целосно. И уште еден трик кој што јас го обожавам е со тоа што ќе го користам на образите, со голема четкичка да го искористам околу окото, односно на коската помеѓу очното јаболко и коската на окото. И со истата четкичка да поминам уште еднаш под долниот дел, но гледајте за овој чекор маскарата на долниот дел да ви биде сува, бидејќи не сакате да ја направите глупост. Океј. Следно нормално, може да се вратите да си ставите доколку сакате хайлайтер плюс. Значи ви кажав дека сум екстра, јас би додала се што треба да се стави. И исто ви кажав дека сметам дека тука ни треба малку хайлайтер. Така што that is it. Ќе пробам да изблендирам се со четката на Avon 107, ова е за хайлайтер. Доколку има некаде fallout, да го тргнам, доколку се гледа некоја линија од руменилото или хайлайтерот. Значи, буквално да хомогенизирам се. Океј, следно би ги направила вегите, бидејќи вегите мислам дека е доволно само да се исчешлат. Ќе го направам тоа. Само ќе ги исчешлам со маскара за веги нагоре, за да им го дадам тој природен изглед. И нормално, доколку имате потреба некаде да пополните, после овој чекор си пополнувате. Следно, моливче за уста. Ја цртам устата. И пак ќе се навратам. Доколку е ден, гледајте да не претерувате со цртање на устата. Еден трик кој што јас на сите го кажувам е, ја гледате ли белата линија над устата? Оваа линија ни покажува до каде може да цртаме без сите да знаат дека сме цртали. Така што јас ќе ја следам само таа бела линија. And nobody can tell. Всушност со овој трик многу луѓе ме прашуваат дали имам ставено нешто во устата. Ако ќе немам кармин, никој не ме прашува за истото, бидејќи ова прави огромна разлика. Океј, откако ќе ја исцртам устата, сакам да ја запознам
тоест може би веќе ги знаете кармините, меѓутоа за мене се прилично нови и јас сум презалюбена. Ги имам кармините, овие, имам неколку нијанси и луѓе, ова е најдобриот булет кармин што го имам пробано, бидејќи сум едукатор за шминка и нормално носиме маски и визири. Карминот ми стоеше 8 часа без да се мрдне, значи без да ми се размачка, а замисля да носев маска. Значи до толку сум изненадена од карминот, бидејќи нормално секогаш кога ќе видам вакви карминчиња, од прилика знам дека ќе трае 2-3 часа и ќе го снема. Не, ова е совршено. Совршено, значи literally. Нијансата што ми е умилена е Desire, доколку ме следите на Instagram, ставив неколку сториња за него, бидејќи е пресовршен. Сега ќе ви го покажам, ќе направам неколку swatches, бидејќи сум преозбудена за овие кармини. Овој е Desire. Многу пигментиран, конзистентен, исто многу убави летни нијанси, ќе им се допаѓат на сите бол девојки, е Statement. Еве чекам да го пробам овој. Пре После тоа, исто боја што многу сакам да ја пробам е Crave. Ова е дефинитивно есенска боја. Добро. Имаме уште една многу интересна нијанса, што еве чекам и неа да ја пробам. Многу корална, Wanted, помеѓу портокалово, розео и црвено. Дефинитивно за на одмор е оваа боја. И мислам дека имаше уште еден и не. Legendary. Да. И Legendary. Ова е некоја црвенишка розева, нијанса меѓутоа малку на потемната страна. Исто и оваа е преубава. Јас за денес ќе ја користам првата. И мислам дека ќе нарачам уште минимум 5-6 вакви карминчиња. Видете ја бојата. Совршено. Карминот го нанесов и без да ја отцртам устата. Формата на самиот кармин дозволува да бидете прецизни. Плюс преубаво мириса. Многу сум возбудена за карминот. Океј, мислам дека пред да почнам финално да ви позирам, дека за жал ќе ги избришам кармините. Бидејќи носам бело, верували или не, ова е прв пат после долго време да облечам бело, бидејќи како шминкер се лакаме многу. Тоест, јас сум малку несмасна, може би за тоа се валка. Како и да е, еве го мојот изглед, дечки. Ова е тоа што би го носела на работа, би го носела на кафе, дури некогаш и на свадба би се нашминкала така, бидејќи реално ние како шминкери немаме многу време секогаш за да се средиме како што ги средуваме другите. И дечки, се надевам дека ви се допадна видеото, се надевам дека научивте многу, се надевам дека ви укажав на некои производи кои што ќе бидат ваши фаворити и ќе одлучите да си ги пробате. И тоа е тоа. Се гледаме во друга прилика и останете ми добро. Ќе зумирам, да можете да видите подобро.
И тоа е тоа. Чао, чао! Останете ми со здравие.